Се зголемува бројот на странски политичари и дипломати кои веруваат дека за помалку од две недели Македонија по многу години чекање конечно ќе добие датум за почеток на преговорите со ЕУ. Последен во низата е министерот за надворешни работи на Финска, земјата председавач со Унијата, Пека Хависто, кој во официјална посета кажа дека финското председателство со ЕУ ќе го паметиме по одлука за почеток на преговорите. Државите членки треба да се изјаснат со своите позиции, има многу позитивни коментари. Се надувам дека нашата поволна позиција како председавач на Европската Унија има влијание на тоа. Димитров пак е свесен дека и по почетокот на преговорите работите во земјава нема да се променат преку ноќ, но дефинитивно еднаш за секогаш ќе биде трасиран патот кон ЕУ, а бенефитите од реформите и фондовите ќе ги почувствуваат и граѓаните. Ќе има повеќе надеж, ќе има повеќе прогрес, ќе има поголем економски раст и ако успешно го завршиме тој процес, нема да мора младите да одат во Германија за да по европски начин на живот, туку таков ќе се има дома, во татковината. И покрај позитивните сигнали за датум во соседна Бугарија се уште дебата за нивната подршка. Тамошната министерка за надворешни работи Захариева кажа дека нивната подршка за ЕУ не била безусловна. Реториката на Софија се заостри откако запнаа преговорите на комисиите за историја и нивното инсистирање сега пред почетокот на преговорите македонската страна да признае дека Гоце Делчев бил бугарин. Няма как да се стремиш да станеш член на Европејскиот сојуз там каде ти застава. Не постои начин да се стремите да станете член на Европската унија и да имате нерешени билатерални односи. Тоа не е само бугарски критериум, туку еден од критериумите за членство во Европската унија, пријателски и добрососедски односи. Преспанскиот е билатерален договор. Не е лесно да се смени името на вашата земја, но историскиот дел меѓу Македонија и Бугарија е потежок. Од друга страна, поранешниот бугарски претседател Плевнелиев отворено ја осуди ваквата активност на владата во Софија и обвини за лажен патриотизам. Тој смета дека бугарската надворешна политика е полна со неуспеси и сега, место да се подржи ЕУ патот на Македонија, таа повлекува абсурдни црвени линии.